Најповеќе трсам аз Булгари. Од Булгари падам на газ аз. Без Булгари не е това това. Без Булгари не сум това аз. Булгари, Булгари, Булгари. Те искам също ко Азиз. Булгари, Булгари, Булгари. Мој парфем си ти всеки час. На геј парада Булгари си носам. Најмирислив во тој шарен свят. Булгари си искам и обичам. На Булгари си намигнувам. Булгари, Булгари, Булгари. Заштото ми отвора газ. Булгари, Булгари, Булгари. След това го стеснувам смраз. Толку многу искам Булгари да ви го турам, Булгари да ви го турам, да мирисате џам. Толку многу искам Булгари да ви го турам, Булгари да ви го турам, да мирисате џам. Булгари побара да им направам реклама, со која што ќе ја зголемат побарувачката на Булгари во регионот. Јас ја направив оваа реклама и сега очекувам, Булгари, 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 соодветно да ме наградат, нормално, да видат дали ќе им рипне нагло продажба за 5000%. И ми рекоа: „Сашо Тасевски, ти како благонадежен българин, а Булгари, вика, е български парфем, българска, вика, иновација, искаме, вика, реклама за Булгари, за регионот да рипне побарувачката на Булгари.“ Булгари, Булгари, Булгари. Како е бе акцентот на тоа? Булгари, Булгари, Булгари. Ја викам: „Добро, луѓе, ајде, ја ќе направам реклама, обаче след тоа ќе видиме дали ќе се зголеми побарувачката на Булгари, Булгари, на Булгари, на Булгари в региона и пошироко в света и надвор од планетата и од земја и надвор од сончевија систем, Млечниот пат. Значи, и во други овие системи. Други сонца, кај што има други системи.“ И се надевам дека после оваа реклама за Булгари, за Булгари, за, како бе акцентот? И ми вика да не имаш проблем, дека Булгари, да не имаш проблем дека можда не е Булгари, българска иновација. Викам, видете, за ништо друго не ви признавам, ама еве, не знам, не сум сигурен, Булгари вероватно е български. Вероватно, еве, ајде. Можеме тука и да се договориме. Еве, ние вас Булгари да биде български, ние на нас се останато дека е македонско, може договор таков. Гледате, ја бев фин, ја прво ви реков, ја не сум алчен, ја не ви побарав одма пари, ја ви реков, ја ќе направам рекламата за Булгари, овој, за Булгари. За Булгари, за Булгари. Ќе направам рекламата за Булгари и да видиме. Ако рипне побарувачка на пасоши, на Булгари во регионот, викам, онда ќе се договориме за некоја цена пристојна, нели? Овака. Па здравје, ќе снимиме уште една реклама. Значи, јас сум еден непресушен, овај, иноватор на, овај, копирајтер реклами, пишувам, смишлям тоа све у моментот и не сум пијан. Булгари, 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 ова е Булгари. Булгари. Значи, кога ме гледате вака, на видео ролни, за едно само можете да бидете сигурни. Нит сум пијан, нит дрогиран. Многу сум нормален. И нямојте да ми трсите психијатар, обаче аз сум психијатарот за вас. Така да и тоа про боно, еве, го работам со вас. Треба дури да ми кажете благодарја, заповјадајте, така треба да ми кажете. А не уште тука да ме правите дека сум пијан или ова, значи, дрогиран, не дај Боже, такви работи. Ете, тоа, очекувам одговор од Булгари, од Булгари, од Булгари. Очекувам одговор од Булгари. И да видиме. Исто, тука сум отворен за реклами, било која друга компанија, парфимерија, појма немам, све, прашак, машак, ако сакате, вака можам, јас ќе се договориме да ви направам една духовита реклама, нели? И мислам дека би достигнала, нели, овај, добар рич би имала, добар рич би имала, многу луѓе би ја видели, нормално, тоа би било од ваша, овај, бенефит, ќе ви рипне побарувачка и така натаму, и така натаму. А како рипа, нели, побарувачката, така, нели, цената може да се понамали, така да биде поприкладно за сите, нели. Пример, овај пасоши, овај, Балгарите да не чинат, овај, пасоши, не. Е, после ќе речат пијан си, дрогиран, гледате, мешам ова акцент и партал, не знам, Булгари ли е, Булгари ли е? Who the fuck го смисли, бе, овој Булгари парфемот, баш ме интересира. Вака искрено ми личи дека е бугарски. Мислам, пази, Булгари, овој Булгари се вика. Едино вака тука, ако ти кажат бугарски е, нема што тука да кажеш, мислам, имево шо е? Тука не можеш да им спориш исторически. Тоа е исторически факт. Он се вика Булгари. Булгари. Да му ебеш матер. Ај се гледаме. Се избуни.